Се враќаме назад со втората тема во утрински брифинг. На телефонска линија треба да го имаме господинот Саша Гавриловиќ од NextSense, изработувачите на апликацијата Стоп Корона. Добро утро, господине Гавриловиќ, се слушаме? Добро утро, да, се слушаме одлично. Ајде да започнеме со она што значи базично прашање, бидејќи гледам дека одредени медиуми објавија дека интересот засега за оваа апликација и не е многу голем од страв за искористување на личните податоци. На кој начин, еве тоа нека биде првото прашање, Стоп Корона ги заштитува податоците, ако се знае дека и министерот за информатичко општество Дамјан Манчевски пред некој ден гарантираше, односно јавно изјави, потенцираше дека податоците се заштитени. Ајде малку во оној софтверски дел на тоа што значат лични податоци. Така, прво пред се во однос на интересот да кажам дека моменталната бројка на регистрирани корисници стигна до 37.000 регистрирани корисници на апликацијата, што значи ние генерално сме задоволни со темпото кое што се инсталира со оглед на тоа дека има скоро 2 дена од нејзината промоција. Во однос на заштитата на податоците, пред се би се навратил во однос на тоа кои податоци ги собира самата информација. Тоа се ID, односно шифра од апликацијата која се доделува на секој мобилен телефон и покрај шифрата која што се разменува помеѓу два телефона се разменува растојанието на кој тие се наоѓаат и времетраењето, односно почеток и крај на таа интеракција помеѓу тие два телефона. Освен овие информации, мобилните телефони не разменуваат друг свој податок, личен податок кој што го има. Во однос на податоците кои што Министерството ги има, тоа се дополнително плюс телефонскиот број на секој регистриран корисник, меѓутоа само како број, без никаков друг личен податок. Така да од таа страна би сакал да појаснам дека не собира информации во однос на локација, не собира информации во однос на слики, ниту било кои други информации кои што се појавија како нешто да кажам страшно. Да, добро, да бидеме брутално искрени, ние сме под наплив на најразлични апликации кои што се пак и од странски производители, а кои што немаме проблем да ги инсталираме на нашите телефони. Тоа се апликации кои што користат доста од нашите лични податоци. Оттаму ете и тој аргумент, барем лично не го разбирам, она недоверба во апликацијата, но еве вие имаме луѓе кои што стојат зад подписот на оваа апликација, луѓе кои што утре за било што, условно да речам, еве сте одговорни. Не и се како се создаде апликацијата Стоп Корона, имено пред некој ден, па да, токму пријател ми испрати апликацијата, ме вели инсталираја, без воопшто да видам моја грешка, му реков само што ме Стоп Корона, нема да ја инсталирам, пријателе, бидејќи деновиве имаше и статуси кои што велат напиши Стоп Корона на својот статус и така ќе ја истераме короната. Моја грешка, меѓутоа еве инсталирањето на односно произведувањето на самата апликација Стоп Корона, како се создаде? Пред да објаснеме како функционира. Да. Реално иницијативата дојде по објавувањето на ваква слична апликација од страна на сингапурските власти. Тоа е Trace Together, од која што и ние го видовме концептот во оној момент каде што е тоа што ние можеме да направиме како фирма и да помогнеме во однос на, кажам, социјалниот аспект за заштита максимална и воведувањето на оваа технологија, така да инспирирани од сингапурската апликација како концепт кој што дава некаква сигурност, односно на таа политика за приватност на податоците, бидејќи реално тоа е тоа што сакавме да постигнеме и да помогнеме генерално на здравствените власти да дојдат брзо до одговорот со кого заболениот бил во контакт во изминатите 14 дена, бидејќи сметавме дека тоа е еден од
да кажам, прашањата кои што реално тешко се одговара, бидејќи такава е природата на овој вирус, каде што вие тек после 14 дена дека сте го имале вирус. Така да оваа, да кажам, придонесот на оваа технологија, мислиме дека и оваа мобилна апликација ќе придонесе за точен, колку може поточен одговор. Кога видов, прочитав накратко што е објаснувањето за тоа како функционира всушност размената на податоци од еден телефон на друг, ме потсети на една апликација што име него не знам во моментов, меѓутоа ја усовршувале во Британија. Пријател кој што живее во Британија, своевремено ми информираше дека имале дейтинг апликација, односно со вклучен Bluetooth, оние информации кои што ги внесуваш во апликацијата се разменуваат со оној со кој што се разменуваш, па така можеш и девојка или момче кој што не го познаваш, а ти се допаѓа, да го добиеш директно на апликацијата. Ова е само една мала интересна аналогија на ова што значи апликација Стоп Корона. Имено функционира преку Bluetooth. Тоа значи дека оние кои што ја имаат апликацијата, интернет нема потреба од интернет вклучен, така? Не, нема потреба од интернет и тоа беше едно од пристапите зашто го избравме овој концепт, ајде да кажам сингапурскиот концепт, затоа што од мноштвото апликации кои што се понудени на пазарот, генерално овој концепт не бара интернет конекција, затоа што комуницира со така наречен Bluetooth Low Energy, значи посебен протокол со мала потрошувачка на енергија, односно мала потрошувачка на батерија од самиот мобилен телефон и е технологија која што се користи за поврзување со новите паметни часовници, звучници, слушалки или било која понова технологија. Значи, генерално збориме за технологија која што прв пат е воведена 2013 година кај некои од телефоните, што значи дека со поширока примена од околу изминати 5 години телефоните, сите што се понови од 2015 навака, ја имаа таа технологија на Bluetooth Low Energy. Различно е од оној Bluetooth кога вие два телефона поврзувате директно со Bluetooth или кога правите упарување на вашиот телефон со некој друг уред. Значи, ова е протокол кој што се користи во позадина за да може без интеракција на самиот корисник на два уреди со инсталирана ваква апликација да стапат во помеѓусебна, ајде да кажам, конекција, односно разменување на тие клучеви помеѓу себе. И сега клучно е корисникот, доколку е заразен од коронавирус, да ги вметне податоците внатре, за да се, за јас, например, со оној кој што се разминувам, да знам дали е заразен? Не. Како телефонот, еве, како апликацијата, ако е смарт апликација, како таа ги прибера податоците за тоа во каква моментална ситуација сум јас во однос на короната? Точно. Значи, идејата на оваа апликација е прво нормално да се инсталира што повеќе, бидејќи кога се наоѓате во банка, во супермаркет, било каде што има поголема фреквенција со луѓе за кои што вие не се знаете, не се познавате, а се во вашата близина, ако имаат такви апликации, они ќе си ги разменат тие информации, ќе соберат таква информација во себе. Во оној момент кога некој ќе биде заболен, секако во тој момент ќе биде пред здравствените власти, односно пред епидемиологот кој што ја прави таа анализа. Затоа рековме дека ова помага во одговорот на епидемиолозите да дојдат да го пополнат прашалникот со кого сте биле во контакт во изминатите 14 дена. Што значи во тој момент здравствените власти ќе ве замолат да ги испратите податоците, тие податоци одат во централен систем, до кој централен систем пристап имаат само здравствените власти. И во тој момент, само во тој момент, они имаат пристап до вашите информации со кого сте биле во контакт, во некаква близина, некаква изложеност во изминатите 14 дена. А потоа они ги превзимаат согласно нивните протоколи за работа, можат да направат филтрирање во однос на расстојанието кое што сте били и во однос на време траењето. И потоа
Значи тоа се нивни протоколи што они понатаму превзимаат, ги известуваат, начин на комуникација и така натаму. Господине Гавриловиќ, има ли некаков лимит на тоа колку корисници може да имаат оваа апликација? Не, бидејќи податоците ги снима самиот мобилен телефон. На тој начин немаме оптоварување на централниот систем. Централниот систем ги собира информациите само од, ајде да кажем, потенцијални пациенти. И од таа причина целиот концепт, да кажеме, поиздржан, затоа што не прави централна база со сите контакти, со сите рекламувања, како што има дел од решението, кој што тоа го прави. Кај нас може секој да си инсталира, во оној момент кога ќе биде пред здравствените власти, тогаш ги испраќа податоци. Така да апсолутно нема лимит во однос на нејзиното користење, а имајќи во предвид дека снима податоци за изминати 14 дена, што значи дека не собира голема, не троши меморија од телефон. А функционира по принцип на размена на податоци со корисници? Ало? Дали се слушаме? Да, дали функционира по принцип на размена на податоци со лица чии што телефони или мобилни мрежи не се регистрирани во Македонија, да речеме со пријатели од соседните држави, од останатите држави, има таква размена или ова е центрирано за во Македонија, ова е апликација само за Македонија? При самата регистрација се бара да внесете мобилен број од Македонија. Значи мора да биде со префикс 389. Што значи дека независно од геолокацијата каде се наоѓате, ако странецот е регистриран по некој услов со мобилен број од Македонија, независно што не од друга држава, и неговиот мобилен или, ајде да кажам, неговиот акаунт е од друга држава, нема лимит во однос на тоа. Меѓутоа идејата е, независно дали се странци или се државјани на нашата држава, они немаат лимит во однос на тоа да ја инсталираат и да разменуваат податоци. Бидејќи идејата е на крај тие податоци кога ќе треба да стигнат до здравствените власти во нашата држава, не во некоја друга држава. Да, за крај, колку луѓе очекувате да ја имаат оваа апликација? Рековте дека за сега се некаде над 30.000, околу 37.000, да. Што велат вашите проекции? Колку луѓе очекувате да ја инсталираат апликацијата? Еве, гледаме дека се што е поврзано со COVID-19 оди како алва, како кога се во прашање информациите. Меѓутоа, еве апликацијата, колку луѓе очекувате да ја? Па вака, ние, ајде да кажем, би биле задоволни ако имаме 100.000 корисници. Затоа што во тој момент можеме да кажеме дека стварно има ефект во однос на размената и дека било каде што ќе се поминам во супермаркет или во банка или во било на кое друго место каде што има поголема концентрација на луѓе, во некоја институција, на состанок или било каде, тогаш ќе можам да кажам да има ефект. Така да за тоа треба време, треба свесност сеопфатна во однос на тоа. Така да се надевам дека ќе стигнеме до таа бројка. Секако било која бројка која што се доближува е подобра отколку да немаме таква информација. Добро, нема да ве прашувам за какви спецификации на телефоните се потребни за инсталирање на апликацијата, бидејќи во ова време веќе тие смарт телефони се достапни финансиски за голем број на луѓе. Јас се надевам дека апликацијата ќе го даде својот резултат или резултатот кој што вие го очекувате. Ќе ви се заблагодарам што одвоивте време за да појасниме малку во утрински брифинг како функционира Стоп Корона. Благодарам и на вас. Секако, како и претходно што кажав, тоа се во однос на техничките карактеристики, телефоните во изминатите 5 години што се на пазарот. Така да претпоставувам дека се доста распространети. Така, Саша Гавриловиќ од NextSense се слушаме понатаму за некои други теми. Јас само ќе напоменам дека оваа мобилна апликација Стоп Корона можете да ја најдете на веб страницата stop.coronavirus.gov.mk. За сите оние кои што сакате да ја користите, ќе мора да биде вклучен и вашиот Bluetooth за да
помогнеме колку толку на здравствениот систем.